Видите, бугарските ставови беа толку тешки, толку ревандикувачки, што било што друго да кажат сега веќе ќе биде неизвестен начин неутрализирано, што тоа претходно се кажа. Знаеме дека нашата држава, пресе нашиот преговарачки тим, има одредени позиции. Може да се случи еден Каракачанов или Джамбасов да реагираат од страна на нивни позиции, но тоа се повеќе смитам по свестом реакција, бидејќи како што знаеме изборнијата кампања заврши, веќе дури не е атрактивно да се зборува толку против Република Северна Македонија, така што можеме да очекуваме еден мирен ток на настаните. Сега веќе треба да се фокусираме за тоа што ние можеме како држава да избоксуваме, да лобираме и да видиме на кој начин ќе реагира Брисел, Париз и Берлин во смисла на приближување на Република Северна Македонија кон Европската Унија, односно бараме отворено помош од моторите на Европската Унија. Во спротивно ќе можеме да почнуваме да се сомневаме дека зад ова вето на Бугарија може би стои некоја држава која што не сака проширување на Западен Балкан, и затоа сметам дека во овој период мора да се искористи уште со уште понагласен интензитет и истакнеме нашите амбиции. Ова што вчера се случи со подпишување на овој трилатерален договор е добар чекор кон тоа, и сметам дека во тоа можеме да се надеваме и во иднина да уште повеќе се избуткаме за тој датум кој што го очекуваме за да се отпочнат преговорите.